Nebesen gradinaru, nema li da ne vratiš, kaj što zeleni doždovi magično vrnat? Nema li da go odzidaš, kameno to trlo, tišina ta grozna, moja ta bolka crna? Ti ne veruvaš, deka vreme to ni zakluči grlo, so čeličan dožd, so bel jazik od retka zmija, ta sega samo grozni modri oči ne pijat. Nije, ludi od granicata na ovoj grad, će gi bakne meli koskite na asteroid od mlad. Reči, kamena starice, nebesna kapko, koga vo sonni vleguva modar lovec, kako esenska zvezda v belo drvo, koga moj od angel bezumno mi veli, prvo, ti, Igor, site, divata taga i lanskite snegovi, i onoj tenog Dionis, vlaški kako vreteno ste zelen mramor, minati krotki bregovi, beli konji vresnati vorajski pekol, kaj što sekoja noć izdišuvate so prekor, se vitkad gluvo so bolka svijenite tela. Nekoja slika, žena li je, me budi i ide, saka da me vidi kaj matni vodi, koga molkum ne kasa zlatna pčela, kaj što ništo v 4 zida ne može da se rodi. Dej, jidi, togaš jaz čekam izlez bez šum, da izlezam od ludo telo na večan drum. No dodeka čekam, molam jednaš da svrši toj gradinar odlažna zaseda, toj naš tatko, toj ligav gospod so gola raka da ne skrši. Rani ptici go je zoba moето сончево потекло. Кога не звонеја камбани, ги пресеков прстите, со цвете развенчан в подземје да ја љуба молја и преспа, проклетство, тогаш останав и без себе како поет. А како поноќен скитник вика мртвите, и низ води бега мрачна далечина. Тамо во таа здивена шума меки лаги како дожд. Го затворија мојот круг в тишина. Та во тој простор го побарав мојот спас, гнили ребра на времињето од кој камен бев јас. Невино цутам како Мартинка и љубам со поглед да ги милувам водите пресности. Овде, иако е ноќ, се свечено свети. Sosema tihko, niz teški vrati, dojdov do nego. I glej čudo, angelot se pretvori vo grob, se strupolil kako mrtva ptica, a od mene, namesto bolka, se otkina pesna. Bože, ko je toj što može da zaspije? Otvori oči. Činište strela? Ne. To je samo gi pije mojte zborovi, koji kako da idat od grobot. I potajum si poigrova so žoltata kruna na svodot. Se svrtuvam, od negovata usta go slušam negovi od glas. Od praiskon stražaram nad tebe, kako nova rožba te čuvam. Ko je ova čudovište, mislim? Što baravo moj od hram? I sosema tihko, ko težog son stanuvam. A tamo, nad zidom, se oprostil toj. Zastanal angel od gordo, sred tišinata na vekovite, kako večen vojnik nad Hristovi od grob. Sosema se zatvorio. Veće su go toplite predeli na zaboravot. Posite smrti i paleži. Poveće nemam što da kažem. Sve komu nikomu bide prostero.
Zmalkujte doplovom, dovratite na Boga. Kada me čeka blagi od prekorna tažnji od Arhangela. Vreme je da se prostani sa noćta. Su moja ta najsakana gostinka. Vraćanje nema. I potamu će gorad glavni nadmaknata reka. Niz ptičje oko divinata sive i nekoliko te cveta. Niz opalena lika mlečna soza od prokletiveka. I pak će se radova mesečina tako moliš, majko sveta. Vraćanje nema. I potamu će gorad glavni nadmaknata reka. Majko moja, čija je ova raskadena, prokleta dimna gora, što ima crvena duša, što bleska ko moja ta dalečna zvezda, što se lula ko noćno kajče bluva nebesna mora? Majko moja, čija je ova raskadena, prokleta dimna gora? Stara, i duša ta moja pesočna kambana će se skrije. V gluvi noći, v podzemni groblja, daleku najdraga bolno, soleten smil ta će spije i po patištata tivko će mrodi. Stara, i duša ta moja pesočna kambana će se skrije. Vraćanje nema. I potamu će gorad glavni nadmaknata reka. Niz ptičjo oko divinata sive i nekoliko te cveta. Niz opalena lika mlečna soza od prokletiveka. I pak će se smeje mesečina tako moliš, majko sveta. Vraćanje nema. I potamu će gorad glavni nadmaknata reka. Kako da se skoknat neprovodnite šumi, da se minat dlabokite vodi, da se dojde do mestota od kada betne progoneti, mesto sozdadeno od mov i lišaji, od vodopadi i beli kući. Kako uopšto može da se dojde do šumata na maslinite, da se vleze vo temni od vilajet, na Vani, na Taško, na Ičko, vo malo to crkviće, vo koje dene se mola samo večno propolnatite svetci. Da im se kaže na onije malku što ostana, da gi čuvat grobištata od bolesti, očite svoji od uroci, otiponiv znajeme za dom, ime, tatkovina i deka samo jedna kukavica, jednaš godišno preletuva, za da ostavi jedno pero kako skršeno krilo na lastovica. Kako uopšto da im se kaže da gi vardat patištata od šuma, da im se kaže što je to sloboda, svadba. O kako uopšto može da se stigne do toj magičen, leten dvorec kraj krvavata korija, vo koja je sve ušte sonuva moje tu nakaženo detstvo. Progonstvo to je moj sopatnik. I vo son niko neka ne me budi. Sopatnik od nagolemi od strah, сега ви говори. Ги изплакав пределите. Ги закопав мртвите на дното од димна гора. Ги обесив змиите што сакаа очите да ми ги изедат, како летни јаболка.
Денес не можам ниту да умрам, ниту повторно да се родам меѓу зверови. Патиштата, жарчето на модрите капини, молодничарникот, трите кладенци и коријата со костени ми беа единствената надеж. Но и тие се претворија во надгробен надпис. Оставете ме во овој сон, ако е навистина сон, под тешкиве манастирски двери. Морски гаврани пиштат за темни гори. Не се познавам веќе. Се ништата вијат. Блажени се оние што молкум спијат. Мртви кога ме дават во први зори, на дно од душата зеници гаснат. Ко на дно од шума обесена змија. Нема враќање на прагот, во трева сраснат. О, треба да се умре без жал и прекор. Со месечарот, како испосник морен, на раб од грозна јама, со лесен чекор треба да се умре, ко потпален корен, каде прогонство буди студена мора. Годишни доби под засирена кора. Јас, кревок што сум, како онаа темјанушка, на полној што се кријам в мрак од месечина, што стаписано се зверам во питомината на пејсажот, што окото си го барам во жолтиот лист на есента, а солзата во меките води на дождовите. Јас, што земам молив, тоа е исплашено чудовиште, што го земам врака, да ги регистрирам болките и добите во душата, рикањето на кравата од елозијата. Кој сум јас? Која појава на која и се закануваат? Која билка, која подмолна зверка? Јас. Кој сум јас? И што создадов? Освен тажни зборови, кои го параат срцето на онаа кротка сенка, што до крајот на животот ќе ја носам во мене како проклетство. Јас. Кој сум јас? Така, като дете ќе ми рече мама, Ичко, не им поливам месечинта, легни си. Сите деца така прават, сонуват. Така, как одик, останак без сон, до Вадин сум без сон. Вадин нема кој да ми каже, Ичко, не им поливам месечинта. Оди тао слепесу, мама си умре. Само јаска. Така, като ни стемна камарка, а палам самовилта со плетените пашки во мојата загубена падина. За мојата душа ќе најдам семе во темни води каде шета луда. Со мене капка
ке zazidam i vreme lele naokolo da se kotac čuda. Ne sakam život, nit blažena smrt. Ne sakam milost od golo pleme. Veselo ke vlezam vo dubka od krt, ko temen spomen od ova vreme. Zastanal i saat od ziden. Ете, štom влегов сопчето таткова живна, се чутивох шепот на предметите. Мојот поглед со душата нивна. Од кога умре мама, мислам знаат, дека молкот не врзува и чува, дека за спомен вражалки ни бајат водајчето низ кое ветер дува. Посе тргнувам. Обавно се вртам. Со болно срце тешко кревам рака. На разделба, наместо збогум, зарти тага. И чувствувам, сите нив ги сакам. И вмиг сваќам, една душа сме ние. Еден партал во ноќта што мирно спие. Прилетаја две галаби, застанаја на една цреша. Уронија две-три цреши, волоса бела риска. Прицика дода риска, привика од гробот, заплака. Ај да оите до две галаби, да го наите невин ичку, дека камен с главе си кладело, дека шумка покроп си фрлило. Да го наите да му кажете, сполај да му речите, дека ме остави да станам црна гламна, бела перунига. Кирио Коста, ако некогаш минеш преку Космато брдо, кажи му на тоската. Црна орда излезе од пештерата на столетниот даб, па подрија шума, подрија и уморен град. Коњите како кучиња им мржат. Од страшниот од и дрвјата се кршат и мирисат на препечен леп од сач. Црна орда со црвено здолниште и бели чалми на главите заседнаа во градината. И само белото дете сред тој поход, ко леправец ги крие своите рани, загледано во итриот чекор на војската, што како мека вода надојдува и се губи в земја. Кирио, кажи му жити Господ еден, дека над неговиот бележен камен онаа црна птица со отровен клун и крик копа ков месечина, а просторот се повеќе се затвора. И дека детето е само мала фрлена овошка сред сливарникот, загледано во капка роса, во која ордата единствено се огледува. Во меки води се смешка мртво дете. Како ружа стихијата го носи. На ова дете ветрот зол сон му плете со кристални, модри, небесни роси. Над води мрак паѓа како црн камен. Тоа во уста има крвава ружа. И сиот простор заигрува во густ пламен кога болно кон брегот рака пружа. Крај води стои жена, ко модар цвет.
so crn limen fener, so detska slika i dodeka lipa siv pes zavivao svet. Kapelata sonova su čista lika, koga patot se sviva ko ptica, misleći na novi, ne zna i ni lica. Јачев е роден 1942 година и како 5-годишно дете заедно со неговото семејство, поради ужасите на граѓанската војна во Грција, морал да го напушти родното огниште. Токму тие слики на обездоменото негово детство, копнежот да се врати на родната грудка, сеќавањата, раскажувањата за тие ужаси, оние понесени слики од детството наоѓаат длабок израз во неговата поезија. Кон ова на еден, би рекол, естетски бележит начин, во доживањето на неговата поезија придонесува и определбата на авторот, голем број негови песни да ги испее народниот воденски дијалект, вградувајќи го во тој свој исказ колоритот на родното поднебје, лексиката, што песните ги прави, би рекол, и единствени и по вокацијската и по содржинската структура. Инаку, повеќе символи во неговата поезија заземаат значајно место: земјата, татковината, своите ближни, ангелот и така натаму, кои го обликуваат светот на поетот и придонесуваат тој да ги има и своите локални белези, но и широко да се простира, да навлегува во она што е универзалност на човековото обстојување, на човековата екзистенција во целина. Токму согледана во ваквите рамки, поезијата на Јачев се доживува како една препознавлива, автентична лирска вокација која има свое назначено место и во рамките на неговата генерацијска припадност и пошироко во тековите на нашата современа поезија. Би рекол, неговите песни се своевиден лирски летопис на срцето, на душата. И токму и овие символи наоѓаат назначено место во неговите стихови. Тие на некој начин го доближуваат стварното историското време, мигновеноста и вечноста, говорат за пркосот и болот на човекот, за трагизмот кој не баре му е иманентен на судбината човекова и посебно на судбината на македонскиот човек. Честопати во неговите песни среќаваме синтагми кои се блиски на она што е фатум на црната земја македонска, на она што бдее не баре како војник над Христовиот гроб, она опредметување, отелотворување на возвишеното во земното, во она што е непосредно покрај нас, кое зрачи со една топлина, со една сугестивност и ја пленува, би рекол, душата, го инспирира продолжувањето на асоцијативниот блесок на неговите метафори. Во една ваква светлина, неговата поезија, би рекле дека од книга во книга го продолжува таквиот свој инспиративен порив, го доградува, го заокружува, но исто така и го остава секогаш отворен за едни нови инспиративни изблици, за едни нови инспиративни неспокои. Затоа ова поезија и го има белегот колку на традиционалното, толку и на модерното поетско кажување, и таа согледана како една автохтона појава донесува едни заокружени,
и на вистина импресивни, поетски, естетски резултати.